па како сега на овие години нив им текнува да се разделат, штом до тука биле заедно, нека бидат и понатаму. Нека трпат. Да, нека. Кога ќе заврши една врска, без разлика дали таа траела една година или 10 години, тоа е болен процес. Дури и врските каде што партнерите спогодбено се разделиле, без разлика. Ама е полесно кога е спогодбено, отколку кога е во... Полесно, но не е безболно. Затоа што кога ние се разделуваме, ние не се разделуваме само од еден човек. Ние се разделуваме од дел од нашиот идентитет, некоја друга реалност, од тоа како ќе изгледа нашиот живот за една година, две години, три години, и тоа секако ќе боли. Постојат истражувања кои што викаат дека потребно е некаде околу две години да поминат, за да ние се чувствуваме дека ете сме излегле од тој процес на раскинување, развод и така натаму. Се случуваат многу работи во тие две години. Прво, да, ние плачеме, ќе не боли, ќе чувствуваме страв, ќе бидеме осамени, сето тоа ќе се случува некогаш наеднаш и ќе не преплави. Важи за без разлика колку била долга врската и на која возраст, во кој период од животот? Во истражувањето беа сите ставени. Се сметаше дека некаде еве тоа е некој оптимален период каде што се смета дека личноста, доколку продолжи после овие две години во наредна врска, дека се смета дека ете е излечена. Заздравела, да, од претходното искуство.